СДСМ тврдат дека премиерот Христијан Мицкоски знаел за државјанството на Никола Груевски и го обвинуваат за свесно лажење на јавноста. ВМРО-ДПМНЕ пак говореа за екскурзиите на Трпе Дејановски на Јадранот, кои наводно биле платени од чланарините на синдикалците. Уште една лага на Христијан Мицкоски се распаѓа пред очите на јавноста. Со месеци СДСМ предупредува дека Никола Груевски поседува државјанства и пасоши од други држави, меѓу кои и унгарски. Мицкоски го знаел тоа цело време и свесно ги лажел граѓаните. Како и за сѐ друго, како што лажеше за враќањето на името, за поништувањето на Преспанскиот договор, како што лажеше дека е загрозен македонскиот идентитет. Така лаже и за Груевски. Затоа Мицкоски изјавуваше дека Груевски ќе биде уапсен и затоа до денеска нема испратено документи за негова екстрадиција во Македонија. Сѐ е јасно. Трпе Дејановски, претседател на УПОС и член на претседателството на ССМ, предводено од Слободан Трендафилов, организираше спортски игри кои траеле четири дена во Чанг, Црна Гора, и за кои биле потрошени 60.000 евра. Раководството на ССМ целосно го има изгубено компасот и не живее во реалност. Затоа што Дејановски, наместо борба за работниците и заштита на работничките права, тој, по стапките на Трендафилов, сѐ повеќе се оддалечува од базата и народот. За учество на спортските игри на УПОС мора да бидете дел од синдикатот. Од разочарани членови на синдикатот дознаваме дека предност добивале синдикалци, членови на СДС.